По неколкучасовна потрага, доцна синоќа трагачите на планината Кожув успеа да ги најдат изгубените гевгеличани кои залутале во планината додека рекреирале. Веста на социјалните мрежи ја споделија нивните роднини кои што претходно апелираа за помош. Инаку, двајцата мажи на возраст од 70 години излегле утрото на прошетка на Кожув планина. Околу 17 часот, едниот од нив му се јавил на синот дека се загубени кај местноста Круша на планината Кожув. Синот пријавил во полиција, но било невозможно да се контактира таткото, бидејќи телефонот му бил исклучен. Најверојатно се испразнила батеријата или немало мрежно покривање на теренот во кој што се движеле. Веднаш се организираше потрага од полициски службеници, шумска полиција и ловџии од ловното друштво Елен од Гевгелија, кои се добри познавачи на теренот. Двајцата гевгеличани се чувствуваат добро и се вратени во своите домови.